доктор Страхил Тодоров е штотуку дипломиран лекар на Универзитетот во Штип, но тој е од Велес. Докторе, каде го гледате своето прво вработување? Моето прво вработување во минато време, пред неполн месец, го гледав во Велес, во мојот роден град. Меѓутоа, како резултат на непотизмот и на политичките притисоци и начини на вработување, за жал истото не го добив во мојот роден град, иако бев најдобар од сите тие кандидати, меѓутоа според нив бев неподобен по сите основи. И секако моето прво идно вработување го гледам во Германија, кое што во моментов е една од најлибералните земји за младите доктори по обшта медицина. Вашиот висок просек, за жал, не ги предизвика првите луѓе на јавните здравствени организации во нашиот град да ве изберат и токму вие да бидете тој кој што ќе биде дел од некаква амбуланта во градот, всушност ќе ги дава здравствените услуги на граѓаните на Велес. Што е тоа што ви го понуди Германија и што вие одлучивте да заминете таму? Прво, Германија како држава е многу либерална од аспект на документацијските и административните постапки кои што треба да се направат. Значи, за неполна година дена можете да добиете апробација, односно признавање на дипломата, со тоа што ќе добиете можност да работите како асистент доктор, со можност за добивање веднаш на специализација која што условно вие ја сакате, и на крајот на криштата не сте обврзани од страна на здравствената институција која што ви ја дала специализацијата да одработувате, што е кај нас во Македонија ситуација во моментот. Така што отворен ви е пазарот на трудот, а после вашето специализирање да работите како специјалист во било која институција во Европската Унија, поточно во Германија или било каде пошироко. Имаме сепак случаи во Македонија, доктор Жан Митрев е еден од нив, по три дециниско работење, тој сепак се врати во Македонија. Дали граѓаните и пациентите во Велес ке можат да се надеваат дека еден ден доктор Страхил Тодоров сепак својата кариера, својот работен век може да го заврши во неговиот роден град? Тешко е да се одговори на ова прашање директно, затоа што одговорот можеме да го темелиме на реална и на сентиментална основа. Реалната основа не можеме да ја знаеме, затоа што не знаеме кои ќе бидат условите по 10-15 години во нашата земја. Секако дека ако државата ми понуди одлични услови, како што тоа било случај со почитуваниот доктор Жан Митрев, тоа би го направил. Од сентиментален аспект, јас секојаш ќе бидам достапен за граѓаните на град Велес, како мој роден град, и за граѓаните на Република Македонија. Доктор Тодоров, ви благодарам за одвоеното време. Почитувани гледачи, исто така, благодарност за вашето внимание.